повеќе информации ќе добиеме во продолжение од магистар Бошко Нелковски, тој е производител на лешници. Добро утро. Добро утро. Најпрво да ви заблагодарам за поканата. Би можел да кажам дека лешникарството е интересен бизнес, особено во Македонија, бидејќи Македонија изобилува со можности за гледување на оваа култура, одговараат климатските услови, почвените услови, она што значи доволно вода, што е нешто многу важно за лешникот, така што сметам дека можноста за зголемување на површините под лешник постои и е добра, и Македонија може да биде земја која што ќе обезбедува доволно лешник и за своите потреби, но и за извоз. Добро, почвата е плодна, плодна е по повеќе аспекти, но плодна е и за лешниците. Што друго ви е потребно вам, производителите на лешници, за да може да биде брзо растечка оваа професија? Видете, гранката лешникарство потребни се неколку работи. Пред се тука збориме за поддршка од страна на државата. Таа поддршка, за жал, во последните неколку години гледаме едно намалување. Сега очекуваме да има некакви позитивни промени, имајќи ги предвид информациите што ги добиваме моментално од страна на представниците на Министерството за земјоделие и новите програми кои што би требало да следуваат во наредниот период, каде што очекуваме зголемена поддршка за лешникарството, така што во тој однос очекуваме една посериозна поддршка и поставување на лешникарството на оно место кај што треба да биде, а тоа е една стратешка гранка која што може да обезбеди доволен девизен прилив во Македонија и обезбедување на пристоен живот за голем број лешникарски, тоа е семејства кои што го гледуваат, кои што гледуваат оваа култура. Сем тој дел, дополнително потребно е и внимание при садењето на лешник, обезбедување на добра анализа на почвата. Лешникот бара почва која што е да не е кисела, значи базни почви преферира. Исто така, лешникот е добра се сади не на повеќе од 1000 метри надморска височина. Може би поради климата, ете ја споменавме, Турција е најголемиот производител на лешникот. Дури 70% од пазарот го имаат. Па и најмногу и се увезува. За жал, кај нас и покрие производството на таа друга тема. Каде сме ние на пазарот? Видете, Турција произведува пред све конвенционален лешник, има огромни површини, специјално субвенционирани од страна на државата. Во Турција лешникот е стратешки производ. Самата држава многу се грижи, има специјални сектори во различни региони кои што даваат поддршка како во областа на поддршка, финансиска поддршка, во вид на субвенции, но исто така поддршка во однос на одгледувањето, во однос на агрономијата, високообразовните институции, поддршка во соработка со високообразовните институции. Значи, тоа е еден цел концепт за создавање на една стратешка гранка. Она што Турција го има исто така е работна сила. Е, сега тука имат неколку прашања дали таа работна сила доаѓа само од земјоделците или доаѓа и од мигрантски труд, работа на деца, искористување на детски труд, тоа се веќе други прашања, но она што значи цена и квалитет, можам да ви потврдам дека Македонија има висок квалитет нашиот лешник, дека постои можност ние да се надпреваруваме во Турција, но со Турција, но пред се во она што значи органски врвен квалитет на лешник со висока сертификација и дополнителен квалитет за како ви кажам, оние пазари кои што се бараат најспецифик и највисок квалитет. Јас таму го гледам македонското лешникарство. Добро, во кои предели најмногу се произведува лешник? Па видете, скоро во цела Македонија имаме лешникари. Еве во нашето здружение имаме колеги кои што се од сите делови на државата. Така има што некој дел кој што е поплоден, кој повеќе одговара? Па не би можел да одделам некој посебно регион, но може еве да споменам дека јас доаѓам од Струшкиот регион, кај нас тој регион, Струшко-Хридскиот регион е доста поволен за гледување на лешник. Имаме исто така доста кооперанти, земјоделци, соработници од Гостиларскиот регион, Тетовскиот, Кривопланечкиот, Скопскиот регион, од Неготино и Кавадарци, така да лешникарството се шири се повеќе и повеќе на низ Македонија и мислам дека доста региони одговараат за производство на лешник, но многу е важно пред да се започне две главни работи, а тоа е анализа на почва и обезбедување на вода, бидејќи лешникот не може да напредува без доволно вода. Кои врсти ги има кај нас?
Видете, за жал, многу не се внимавало во последните 15 на 20 години, од кога започна производството на лешник. Имаме многу различни врсти на лешник. Голем дел на земјоделци купиле лешник, меѓу кои дел е и бев и јас, кој што лешник бил без, без специфична, не класифициран, значи без определена сорта. И сега гледаме резултатите денес, ги гледаме како тие лешници имаат се помал, имаат мал род, родот е недоволно квалитетен и така натака, така да имаме дели неквалитетни сорти, но има и доста квалитетни сорти, како што се Тонда Францескана, како што е Тонда Джентиле де ла Ланге, Тонда Романа и така натака, кои што се многу добри за нашето. Како се разликуваат тие? Тие се малку, ако споменавте ситни, тоа значи дека тие се малку покрупни, поголеми? Да, видете, лешниците... Бојата, што ги разликува? Да, има доста разлики. Пред се, првата разлика и основна за наш лешникарите во однос на равманот, тоа значи во однос на просекот на јатка со коска, во сам која штом се крши самиот лешник. Тука може да видиме, тука е првиот квалитет, вториот квалитет е во делот на содржината на, убави, на она што значи масла, арома на самиот лешник и потоа веќе е големината. Кога зборуваме големината, има два вида на, лешника. Едниот е за индустријско производство, кој што е помалечок. Тој треба да биде околу 13 до 15 мм или 13 до 17 мм, а за трпезниот лешник над 17, тоа значи крупен лешник, кој што треба да одговара за, потребите на тој купувач. И покрај големото производство, сепак се уште за жал зборуваме за увозот на лешник, што е во голем процент кај нас. Како да се избориме со тоа? Можеме ли да се избориме во нареден период? Што ви е потребно? Јас силно верувам дека можеме да се избориме, не само со увозот и да обезбедиме доволно лешник од собствени потреби, но верувам дека може да обезбедиме и лешник за извоз. Тоа може да се направи со различни елементи, но пред се со една посериозна инвестиција и ангажман од страна на државата во поддршката на лешникарството како една гранка која што нуди потенцијал и може да, донесе сериозен развој. Јас искрено се надевам дека за брзо време ќе имаме резултати од, нашите ангажмани и од неколку активности кои што ги подготвуваме. Како производител, велите се грижиме за зелената економија. На кој начин? Ајде малку повеќе, доближете ни делот, начинот на производство, делот вашето секојдневие. Да, видете, ние сме органски производители, што значи ние не употребуваме пестициди, не употребуваме хербициди. Дополнително ние одгледуваме по принципот на, биосвис, тоа значи принцип кој што е дури малку поригорозен од ЕУ органскиот принцип. Тој принцип не задолжува 7% од нашата земја да ја користиме за поддршка на биодиверзитетот. Тоа означува да не ја искористуваме, тоа е да ја оставиме онака како што дала природата. Што порасне таму да го оставиме и едноставно таа земја да се даде на, природата. Зошто е ова важно? Затоа што ние, нашата работа, како лешникари, пробуваме да работиме во склад со природата. Ние увидовме на нашите посети во различни земји дека лешникот во, доста земји е нападнат од разни инсекти, болести и така натака, особено голем проблем се инсектите. Ние можеме видиме дека кај нас тој проблем го нема или го има во многу мала, мали делови, бидејќи ние користиме природна заштита. Тоа значи дека ние пробуваме да создаваме баланс со природата. Ние не ги уништуваме бубачките или инсектите со инсектициди, затоа што со уништувањето еднаш со инсектицид на, инсектите, ние ги уништуваме и оние инсекти кои што се од бенефит, кои што, имаме бенефит од нив, кои што се наши пријатели, и оние инсекти кои што се наши непријатели, кои што создават проблем во насадот. Но, нашите непријатели се обновуваат 20 пати во годината, а нашите пријатели само два пати. Ако еднаш ги уништиме, многу тешко можеме да вратиме тој баланс во природата. И она што е значено и што беше повод за денешното гостување, тоа е дека за прв пат кај нас организирате конференција за лешникари. Веројатно се ова што зборувавте, всушност ја направи потребата од тоа лешникарите да се соберат сите, веројатно со едно исто мнение, едно исто барање, споделување на искуства, па што не очекува оваа сабота? Па, видете, оваа сабота не очекува голема конференција за лешникари во, Александар Палас со почеток од 10 часот.
Зошто ја правиме оваа конференција? Бидејќи увидовне потреба. Во разговорите со своите колеги лешникари, ние увидовне дека постојат голем дел, големи проблеми кои што сакаме заеднички да ги надминеме. Ние, дел од лешникарите, веќе сме обезбедиле можности за продажба на својот продукт, но ние не можеме да останеме сами. Во тој случај не можеме да зборуваме за успех. Но едни обединети лешникари, едни обединети производители може да направат и да побараат посериозна промена со која што ќе допринесат во генерална промена во државата, што би значило поддршка, подигање на свеста за лешникарството, подигање на свеста за квалитетот на видовите на насадик, начинот на одгледување, сертификацијата на самите лешникари, можноста за продажба, што е многу важен елемент, бидејќи на самата конференција ќе имаме и гости од Швајцарија, кои што ќе понудат долгорочни договори за откуп на лешник. Тоа е еден елемент кој што е многу значаен за нашите лешникари, бидејќи ќе знаат точно каде да си пласираат своите лешници, доколку пред нели ги обезбедат оние квалитети, сертификати кои што се потребни, а на самата конференција ние ќе им го понудиме и тоа поддршка во обезбедување на тие сертификати. Добро, а колку досега ви се пријавени? Видете, ние најпрво очекувавме да имаме околу 70 на лешникари, но можеме да видиме дека интересот е многу голем. Досега имаме пријавено над 120 учесници од цела Македонија. Аз не знам дали има град од каде што нема пријавен учесник. Исто така имаме пријавено и учесници кои што идат од високообразовните институции, имаме пријавено агрономи, значи еден поголем спектар на учесници кои што се надевам ќе допринесе за квалитетот на оваа конференција и за исходот на она што сакаме да го даваме како резултат, како наши барања за подигање на лешникарството како една сериозна гранка со можност, сериозен можност за извоз и за девизен прилив во Република Македонија. Добро, со оваа бројка многу е јасно дека станува збор за едни сериозни производители, голема е бројката, се надеваме на позитивни исходи. Благодариме за гостувањето. Многу ви благодарам и вас.